Добар ден, почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Денес, 1 јули, нов ден во месецот и уште еден нов проект за граѓаните на Прилеп, за подобрување на безбедноста и за подобрување на урбаниот изглед на градот. Се најдуваме на улицата 11 октомври во непосредна близина на градилиштето каде што треба да биде изграден новиот кружен тек на мостот Табана. 2800 метри квадратни кои се разработуваат во име на подобрување на пешачката и на велосипедската инфраструктура на оваа улица и генерално подобрување на осветлувањето, односно доизградба и замена на постоечките светилки со нови, со тоа што уште еден момент плюс на овој дел од улицата е дека би имало дополнително осветлување и за пешачката патека, не само за коловозот. Искрено сум среќен што и овој проект е поддржан со средства од Министерството за транспорт и врски, интензивни градежни активности, изведувачот ветува дека многу брзо ќе биде завршен овој проект и дека прилепчани ќе можат да се движат побезбедно и на посовремено уредени површини за пешаците. Дали би имало поголема контрола на возилото, затоа што гледаме во моментот каде се паркираат, откако ќе се изгради? Токму така, добро и што ме подсетивте, би сакал да испратам еден апел до жителите на непосредните објекти овде за домување кои што ги имаме на овој потек од градилиштето, да бидат трпеливи. Би ги замолил да ги повлечат своите возила на местата каде што се за паркирање, да ги тргнат од велосипедските и пешачките патеки и да им ослободат простор на изведувачот да се заврши побрзо и побезбедно работата. Бараме начин да го организираме дополнително овој паркинг во непосредна близина на овој колективен објект да добие повеќе места и да ги ослободиме пешачките и велосипедските патеки да си ја добијат намената која што имаат. До каде се градежните активности со изградба на мостот Табана, со оглед на тоа што се поврзува овој дел од градот? Дали до крајот на годинава веќе ќе заврши тој проект или онака како што беше предвидено? Токму така, овој потек би добил една сосема нова димензија, иако гледавме некако паралелно да се движат двата проекти, но заради обемноста и големината и заради измените кои што се направија во текот на градбата, заради олеснување на градбата и поголема стабилност на ова што беше предвидено да се гради, би биле во некоја временска дискрепанца, нема да ги завршиме во исто време проектите, но има интензивни работи на градилиштето кај кружниот тек на мостот Табана, се работи на поставување на ново корито кое што е продлабочено и кое што треба да ги прифати водите под идниот мост, а мостот е едно сериозно здание, широчина од 75 метри и за да не оставаме простор, односно да не го намалуваме протокот на води и да не го нарушимо 100-годишен просек кој што го има речното корито за кое што е проектирано, значи таму би добиле на интензитет градежните активности од која ќе се заврши работењето по минор коритото, а мислам дека со оваа динамика дека за скоро би почнале да ставаат скела која што би требало да ја држи идната конструкција на мостот. Значи би се развлекло малку изградбата. Предпоставувам дека, односно сум сигурен дека немаше други пречки, односно малите административни кои што ги имавме, во иднина очекувам зголемен интензитет и да се искористи градежната сезона веќе да го видиме како објект овој мост, затоа што сега само гледаме носачките столбови, а мислам дека за брзо време ќе почнат да гледат нашите прилепчани како веќе ова големо здание во Прилеп, најголемиот проект кој што сме го имале досега, ќе почне да го добива ликот, да. Во должина од 520 метри од двете страни, 2800 метри квадратни, вкупна површина би се разработила, односно би се уредила. Околу 9 милиони денари чини проектот.